Добар ден, почитувани. Патишта за инсектите, за пчелите и другите опрашувачи, каде што би можеле да се движат низ Европа и да најдат храна и за солниште, се меѓу мерките што деновиве ги постави извршната власт на Европската Унија за да се смени падот на инсектите кои што се од клучно значење за растителното производство. Седомгодишниот план, представен од Европската Унија, треба да го зголеми мониторингот на инсектите низ 27-те земји членки на Унијата, со цел да се запре падот на популацијата на опрашувачите, кои се клучни за повеќето култури и диви цвекиња. Во моментов, на секој трет вид на пчели му се заканува опасност од истребување. Научниците предупредуваат дека промената на користењето на земјиштето, интензивното земјоделство со пестициди, загадувањето, инвазивните вонземски видови и климатските промени се меѓу заканите со кои се соочуваат инсектите кои опрашуваат. Scientists say that one third of all bee, butterfly or and hoverfly species are now in steep decline. And this decline is truly worrying. Pollinators need stronger protection. The extinction of pollinators would cause ecosystems to fall apart. It would quite literally be the stuff of nightmares. And we have to avoid that scenario. Европскиот парламент и Европскиот совет кои ги представуваат владите на Европската Унија ќе треба да го поддржат планот. Членките на Европската Унија потоа ќе треба да идентификуваат мерки за да се анулира падот на опрашувачите до 2030 година, што ќе биде законско барање според законот на Европската Унија за обновување на природата. The first action area is better conservation of species and habitats. We will do that specifically with conservation plans for species under threat. We identify pollinators that are typical of habitats protected under the Habitats Directive and actions to step up that protection. И Македонија не е имуна на овој тренд на намалување на популацијата на пчелите. Македонските пчелари веќе некое време укажуваат на намалено производство на мед. Председателот на пчеларското здружение Матица Венче Билбиловски вели дека иако македонското поднебие и големиот број сончеви денови во годината се одлични за одгледување медоносни пчели, пчеларите се мачат да произведат тегла мед повеќе. Според Билбиловски, климатските промени се најголемиот виновник за намалените приноси. Сведоци сме на енормно ниски температури и тоа во време на вегетација, тоа е во април месец кога сите, значи сите овошки цветаат и тогаш може да падне, не може, него има снег и ниски температури некаде далеку испод нулата, што значи негативно се одвива на нектарењето кај пчелите, а тоа се првите знаци кога пчелата треба добро да се развие. После тоа климатските промени негативно влијаат и во летниот период, во подоцнешниот период, бидејќи температурите се се повеќе зголемени и континуирано се на 35 до 40 степени, што значи таа температура ни многу малце одговара за нектарење. Значи, цветовите лачат нектар, а пчелите не се во состојба да го соберат или собираат онолку колку што може она да искористи. И затоа приносите во последниве години, значи поврзани со климатските услови, се многу мали. Феноменот на угинување на цели пчелни семејства според биологот Кирил Арсовски Пржо е резултат на неколку причини. Меѓу нив, зголемената употреба на пестициди, испуштање на отрови, неквалитетна храна на пчелите, интензивно пчеларство и така натаму. За разлика од медоносните пчели кои може да ги контролираме и размножуваме, ние не можеме директно да делуваме на дивите пчели, но може да се однесуваме поодговорно со цел да ја заштитиме природата. Како се разви истражувањето околу проблемот со дивите пчели, сфаќаме дека решението е многу покомплексно, колку што е комплексен проблемот. А тоа дека секој решение за еден регион, држава или град мора да биде направено по кројка за тој град. Например, да знаеме во некој град кога има најмногу цветови или најмалку цветови, тоа што садиме цветови што им се потребни на пчелите. Или да садиме видови кои пчелите наистина ги посетуваат. Збориме за дивите видови на пчели. За разлика од тоа, меносната пчела, таа треба се третира како било кој друг сточен вид. Односно, со заработка со медарите, кои се сточари во овој случај, да ги раководат своите гнезди, што кои што би раководали своите стада. Че такви се решенијата. Решенијата треба бидат многу близко до науката, се користи науката ако клуч до решенијата.
Франција веќе се откажа од плановите да им дозволи на одгледувачите на шекерна репка да користат пестициди забранети поради ризици за пчелите, откако судот на Европската унија го отфрли таквото ослободување. Ревизијата на иницијативата од 2018 година, која се обидуваше да го подобри знаењето и јавната свест за падот на опрашувачите, покажа дека сегашните мерки не се доволни за да се поништи нивниот пат. Македонските еколози велат дека нам ни недостигаат системски мерки, но и институции кои во континуитет ќе го мониторираат живиот свет, за да не мора да се подпираме само на еднократни истражувања на невладините организации. Почитувани, тоа беше се во ова издание на темата на неделата. Повеќе прочитајте на slobodnaevropa.mk. Довидување.